my fellow Americans. On Tuesday, Syrian dictator Bashar al-Assad Почитувани американци, во вторникот сирискиот диктатор Башар Аласад изврши ужасен напад со хемиско оружје врз невини цивили, користејќи нервен газ. Вечерва нареди воздушен напад во Сирија, на местото од каде што беше извршен хемискиот напад. Тоа е наш витален интерес да се спречи ширењето и користењето на смртоносно хемиско оружје. Вечерва ги повикувам сите цивилизирани нации да ни се придружат во ставањето крај на масакрот и крвопролевањето во Сирија. Се надеваме дека колку Америка повеќе се залага за правда, толку побрзо мирот ќе надвладее во Сирија.